Каков градски превоз заслужува Скопје? Како и секоја друга метропола, добар превоз заслужува. Малку поорганизиран да биде, да. А не денес нема нафта, утре се расипал автобусот, другото утре му паднало стаклото и така да заслужува подобар превоз. А каков ќе биде, здравје Боже. Не, не само јас, него сите граѓани на градот и околината. Автобуси да има редовни, човек да се стигне на време до... Што значи редовни? На колку време да има автобус посакувате? Ете, преку сила, барем на 15 минути, да не се ствара гужва. Во автобус се ствара тензија, кој има многу гужва, секој сака да си влезе, гужва, нервоза, што да викам. Истиот, само да се појача малце, да, еве, гледам некој во перспектива планират нешто за трамваи, ова, она, можеби тоа е решение најдобро. Скопје веќе метропола не е. Ништо нејќам. Да се вратам у село, да си живеам у Свети Јова Бигорски, Маврово. Ништо нејќам. Да бидат на редовни линиите, да бидат. Редовно да има автобуси, да не чекаме вака, жешко е времево. Тоа друго што да се редовни автобусите. Да има редовен превоз. Едно време, нели, рекоа дека ќе имало трамваи, ова, она, празни ветувања, многу празни ветувања, што да ви кажам. Запрежни коли. Не може. Не идеме на подобро. Нема решење и нема ни да има. Прво, патишта немаме. Несредено, кај ќе помине и трамваи и било што. Јас сакам да биде чист, да биде редовен и да нема толку гужви. Кога ќе биде редовно, нема да биде, да има гужви. Па нормално, подобар и подобар, ама сега тоа е тоа што е. Најдобар. Да има најдобар автобуси, да има све. Да е редовен. Тоа ми е најбитното. Да е редовен пред се.